Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, денес имавме, како што сите знаете, закажано продолжение на претходната седница на Комисијата за надзор над работата на АНБ и на Агенција за разузнавање со единствена точка на дневен ред, а тоа беше случајот на Онишченко. Седницата уредно беше закажана во вторникот и беше закажана 10 минути од кога добив писмено известување од претседателот на Собранието господинот Џафери дека сега во Собранието е безбедно да продолжи комисијата. Тоа го добив во вторникот и веднаш ја закажав за во четврток. Денес присуствуваа пратениците и од опозицијата и од власта на комисијата со цел да се продолжи работата по точката, но од страна на Агенција за национална безбедност немаше ниту еден представник кој што ќе продолжеше да реферира или ќе започнеше практично за тоа како лицето Онишченко добило македонско државјанство и како добило позитивни мислења. Како општество од 90-тите години па наваму, без исклучок, наместо агенцијата, претходно и со други имиња, повеќе да се грижи за безбедноста на граѓаните, имам чувство дека тие повеќе со нивните дејства повеќе прават за граѓаните се чувствуваат небезбедно во сопствената држава и сметам дека е неодговорно однесувањето да денес никој не се појави на оваа седница, имајќи во предвид дека граѓаните на Република Македонија се тие кои што плаќаат и за плати, и за вработени, и за логистика на сите јавни функционери и чиновници, вклучувајќи ги вработените од Агенцијата за национална безбедност. Собранието ги представува граѓаните. Ние сме представничка демократија и во Собранието, покрај тоа што се носат закони, Собранието има со устав и со закон надлежност да прави и надзор над работата на институциите кои што тоа ги формирало. Денес не направивме надзор затоа што представници од АНБ не присуствуваа на седницата. Ние ќе разговараме, ова тука нема да заврши, седницата не е затворена, точката не е заклучена и во следниот период, краток период, повторно ќе свикаме седница со цел мистеријата Онишченко конечно да добие епилог. Ви благодарам. Дали имате прашања? Немам добиено ништо. Ние согласно закон и согласно делокругот нашата работа ќе продолжиме да ги повикуваме. Ова сакам да кажам дека сме многу благодарни и на вас медиумите кои што да не бевте вие, прво случајот немаше да биде отворен и да не бевте вие немаше да се држи толку високо и јас наистина сум ви благодарен со цел како медиуми што барате и вистината, ја бараме и ние во Собранието вистината, информации никакви немаме добиено, освен оние кои што ќе ги прочитаме од страна на медиумите, пишани или електронски, но нас ни требаат како пратеници, како институција, како собрание, ни требаат одговори од оние кои што се директно надлежни за тоа работа, а тоа е Агенција за национална безбедност. Да, се разбира, ќе побараме. Директорот ќе представува агенцијата. Собрание и на председател, во контекст на тоа дали е можно одложување на неговото заменување
анализирувам, бејќи не сум го гледал изјавата, бевме на комисија, тој кажа дека тој нема проблем да продолжи господинот Димовски. Председателот на Комисијата за надворешна политика при Собранието на Република Македонија на седница на Комисијата за надзор над работата над АНБ и АРА во присуство на вас медиумите беше многу директен кога кажа дека тој ги добил документите за господинот Димовски пред 2 недели, сега помина месеци 2 недели, и дека тој ќе ја чека разврската од Комисијата за надзор, а потоа ќе ја стави точката на дневен ред на Комисијата за надворешна политика. Благодарам вас.